Значи, што правиме сега? Бараме привремена замена за Дедо Мраз. Затоа што на Дедо Мраз му дојде преку сѐ. Значи, што бараме? Дедо Мраз на определено време. Точно, Дедо Мраз на определено време. Сега, вие ќе ги примате кандидатите, ќе му направите интервју. И кога ќе селектираме тројца за во финалето, и јас ќе ги поставам трите најважни прашања. Јасно? Јасно. Почнувај. Нека влезе првиот. Чакмаци, чакмаци, батери, боја за чевли, чешли. Сијалички за Нова година, ѕунѕурки, светликави. О, о, о! Балони. О! Име? Блажо! Анонимен. Точка 69. Ѓоко Патлиџајно. Или само Патлиџајно. Презиме? А? Трифун. Патлиџајно. Честитки шо пукат, честитки шо пукат. Песна. Среде соба високо, елката ми стои. Last Christmas, I gave you my all. И ја красат играчки во илјада бои. Дедо Мраз, Дедо Мраз, дојде и кај нас. Do you see? Oh, set me on peace. Give me to start my passion. Малку сум зарипнат денес, лижев мраз. Елко, елко, порасни уште две-три пети. Do you see? Just set me frontier. Give it to start my passion. Трифун. Може уште една? Ни исклучи струјата, ни мана клоцав гас. Аха. I'm on a local Christmas. There is not one thing I need. За да може Дедо Мраз дарови да реди. I don't care about our presents. I don't need a Christmas tree. I just want you for my own. Пол? Њуман! Ладело за вашите дами. 5 го купувам, 10 го продавам. Абе, земи го, ќе ти го дам за два. Последно ми е. Зошто сакате да бидете Дедо Мраз? Ми се јавија од Трудо. Многу сакам деца. Викни полиција. Дедо Мраз? Јас нејќам да бидам Дедо Мраз. Јас сакам да бидам Ирвас. Ама ти не личиш на Ирвас. Немој да ме дискриминираш. Танцен! Пранцен! Не те дискриминирам, ама немаш рогови. Мора ти одма така со предрасуди. Може и си имам проблем. Може имам недостаток на калциум. Второ прашање? Работме. Комет, донер, шприцер. Не. Земјата, патлиџајне, зелка, вода од бунарот. Да не сакате петарди? За палење да нимате? Патлиџајно! Ете, значи ги видовме сите кандидати, ги слушнавме. Сега, видовме кои личат најмногу, кои звучат најмногу како Дедо Мраз. Е, сега е важно да видиме со кој од нив ние би можеле да поминиме време под ист покрив, така? Ајде сега, почнувај! Хо, хо, хо! Добро, добро, дечко, добро. Хо, хо, хо! Слушај сега. Јас ќе ти поставам три прашања. Многу важни прашања. Кај сте, бе, џужлаци? Здраво, срце. Дали го знаете вицо за џуџињата и Севен Ап? Снежана... Не. Го заебав вицо. Како прво и прво, ние не сме џуџлаци, туку сме елфови. И второ, сега ќе ти поставам три многу важни прашања. Ти слушај внимателно, оти нема, ако не одговориш убаво, нема да те вработиме. Јасно? Јасно, бацуле. Ете така. Слушај. Прво прашање. Ти давам осум ирваси за чување. За колку од нив ќе се погрижиш? Искрено? Четири. Толку можам. Треба да се нахранат, да се погалат, да се онадат. Четири. За шест. Слабо е тоа, дечко, слабо е, не ми праиш кеф, не ми праиш кеф. За девет. Како за девет, па ти давам само осум. Ами, Рудолф? А, ти си добар, добар си ти, а, ми прави кеф, ми прави кеф, добар си, добар си. Второ прашање. Ти давам осум пијачки. За колку од нив ќе се погрижиш? Исто за шест. Исто четири. Толку можам. Слабо, слабо, дечко, слабо. Девет. Како бе девет? Па осум ти давам. Абе, ти ми даваш осум, ама јас стално си носам едно со мене. Ај на здравје. Добар е, добар е, ти си, дечко, многу добар, добар си, дечко. Ми праиш кеф, цело време ми праиш кеф. Слушај сега. Трето и најважно прашање. Ти давам осум прекрасни елфици. За колку од нив ќе се погрижиш? Шест бе, шест, толку можам. Елфици? Исто четири. Толку можам. Слабо, дечко, слабо, не ми праиш кеф, не ми праиш кеф, нема ништо тука. Бегај. За девет. Како бе за девет? Па осум ти давам, осум елфици ти давам. Абе, осум ми даваш, ама и ти ми праиш кеф. И јас гласам да го примиме. И јас. Ќе го примиме.